Да, студио, ви се јавуваме во живо од театарот Шајон, националниот танцов театар на Франција, особено во Париз, каде што заедно со Рисима Рисимкин, веќе малку ни е и кнап времето Рисима, со оглед на тоа дека дневникот е во ек, а ние веќе во 19:30 започнуваме со вечерашната представа? Да. Дали е се подготвено? Добре дојде во дневникот на телевизија 24. Да, добро ве најдов сите. Да, се е подготвено, спремни сме комплетно и со нетрпение очекуваме настапот во Шајо. Танчерите спремни? Да. Нив ќе ги малтретираме утре, денеска нека помине денот. Да, да, имате три представи, имате време. Рисима, за гледачите кои што следат вести, а не следат можеби емисии, не гледале кога бевме заедно, а може ли само да го истакнеме кратко значењето на овој настап во Шајо за нас, бидејќи ексклузивно, прва танцова компанија од регионов која што настапува во Шајо? Па да, секако, навистина е голем успех и огромно признание и за мене како кореограф и за Скопје танцовиот театар да сме први кои сме поканети тука во Шајо да настапиме. Тоа е нивниот национален театар за современ танц во една историска зграда, нели како што и самиот виде, на вистина преубаво, и да си во друштво со најдобрите, со најпрестижните компании на светско ниво, на вистина многу ни значи. Рисима, ти благодарам, нема да одземаме многу време дополнително. Посакувам успех, среќа, ние ќе следиме. Да, благодарам. Да, а гледачите на телевизија 24 ќе имаат можност исто така да проследат од она што се успеавме да снимиме, какви разговори ќе им понудиме, но за тоа во целосен извештај во издание на емисијата Студио 10. А сега се враќаме кај вас, поздрав од Париз, од Националниот танцов театар Шајо. Студио?